Да, во конкретниот случај се работи за дете на 11-годишна возраст, кое што веќе користи право на посебен додаток. Прашањето на родителот е, нели, дали може да користи право на туѓа нега. Ова се права од два различни закони, значи законот за додаток за нега од трето лице започнува со навршени 26 години, така да во случајов детенцето не може да поднесе, или родителот, старателот не може да поднесе барање за остварување на ова право. Она што може да биде како опционални решенија е доколку мајката е во работен однос да користи додаток за скратено работно време за родител кој што се грижи за своето дете, кој што е во висина на 50% од просечната плата нето во минатата година на родителот, но максимум до 50% од просечната плата нето во минатата година. И уште како услуга која што не е материјална, значи која што не е во финансиски средства, е родителот од Центарот за социјална работа да побара да ја користи услугата помош и нега во домот, која што е во траење од 4 часа во текот на денот, во максимум од 80 часа во текот на месецот, што може да му помогне на родителот во негата на детенцето.